Движењето против осиромашување останува со својата намера и со своите барања владата се откаже од намерата за покачување на даноците. Повисоките даноци ќе донесат зголемена сиромаштија. Зголемените даноци одат директно на штета на граѓаните и се удира по нивниот џеп. Игнорирање од владата само ја потврдува проданоста на нашите барања. Бараме: прво, откажување од планот за зголемување на даноците. Второ, бараме намалување на даноците и трошоците за придонеси од 27 на 27%. Трето, владата се откаже од непродуктивните трошоци, како на пример од зголемени средства за привремени вработување, храна, репрезентации и службени картички, за сметка на зголемување на капитални инвестиции, градба на патишта, училишта, градинки, поддршка на стопанството. Бараме владата веднаш да се произнесе, во спротивно продолжуваме со блокадите.